Штипјанецот Дејан Митров го освои првото место во категоријата до 70 килограми на најквалитетниот македонски турнир во борење, Македонски бисер. Да, имав две борби. Во финалната борба се сретнав со Александар Здраев од Бучим. Тој се натпреварува во една потешка категорија во споредба со мојата, но консултација со тренерите и луѓето со кои работам, одлучивме да настапам во една категорија повеќе. Покрај Митров, најдобри во своите категории беа уште тројца Македонци: Махмути, Нуров и Камбери, а за најдобар домашен борач е прогласен Махмути. На турнирот настапија доста квалитетни борачи од 10 земји. Можеби не беше голема бројката на учесници, меѓутоа тие кои беа присутни беа навистина борачи од светски калибар. Да ги потенцираме тука Такатани од Јапонија, кој го освои трофеот за најдобар борач, заслужено, јас би рекол. Белорусинот Џимшук пак е прогласен за најдобар странски борач, кој во категоријата до 57 килограми го совлада нашиот репрезентативец Армин Индризи со туш.